Тројца од кандидатите за ректор на УКИМ ги бојкотираат утрешните избори. Професорите Атанасов, Димитриевски и Живковиќ сметаат дека постапката за спроведување на изборите за ректор, закажани за утре, е изрежирана, нетранспарентна и недемократска. Според нив, цело време од стартот на постапката и за избор на ректор и за сенат, но и за изборна комисија, нема транспарентност, објективна и фер процедура. Ги повикуваме нашите колеги, професорите, наставниците, соработниците и студентите, како и сите членови на изборните комисии, да останат достоинствени и сами да одлучат дали ќе учествуваат во утрешниот недемократски, нелегален и насилен обид од страна на ректорот Јанкуловски и на Универзитетската изборна комисија на ваков начин да се избере идниот ректор на УКИМ. Го повикуваат министерот Адеми и останатите релевантни институции да ја стопираат процедурата, нешто што го барале уште пред неколку дена. Јанкуловски ги отфрли обвинувањата и не сакаше да коментира. Утре ќе се трка и очекува да биде реизбран. Претседателката на Комисијата за избор при УКИМ пред неколку дена рече дека нема основ за запирање на изборната постапка.